Estadión. Само кратко да ми одговорите, еве на крај надвор од оваа тема. Вие бевте доста интересен во овој период на предтехничката влада, се споменуваше вашето име како можен технички премиер, па се споменува сега како можен премиер на една некоја широка коалиција. Се споменуваше вашето име и со насоките за формирање на некоја нова партија. Не очекуваат избори, краток коментар. Тоа, коментарот не е краток. Јас, мојата политичка кариера ја почнав како градоначалник. Ја почнав објективно, ја почнав со позитивни мисли, со позитивни цели, да можеме да направиме нешто за општината, да го препознаат тоа луѓето и конечно еднаш да се склопи мусалација на склопена општина, каде што сите политички чинители, без оглед на која партија, функционираат заеднички и тоа за мене представува задоволство. Доколку го постигнеме тоа на републичко ниво, ние ќе имаме сосема нормална и солидна држава, каде што ќе носиме обективни и закони, меѓу тоа и економски мерки за граѓаните и за сите. Мојата политичка кариера како градоначалник е пола истрошена од првиот мандат. Нормално на овие избори активно нема да учествувам како носител на листа или било што. Меѓу тоа за после избори да се здрави и живи, тука се ќе направиме на дебата емисија пак кај за почеток. Благодарам, Петко Јанчев, градоначалник на Кларци.